Општина Карвинци мака мачи со вода, ја нема доволно ниту за луѓето, ниту за добитокот, ниту за нивите. Секој ден, два, три, ќе не вода, со пире. И клор, бела, мора да пиеш, бела, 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 мора да пиеш. Многу лоша вода е. Треба и за перални, и за наводнување, ракија се варе, треба вода. Стока поеме, треба вода. А и ние две крави чуваме, а народот што чуват повеќе шталски, ако нема вода, де ќе ја напое? И значи не стасува за селото, оти е големо за селото. Горе кој живее, значи, онака, ово, она. И луѓето се кукат, значи нема за вода. Проблемот е резултат на нецелосната изградена водоводна мрежа, поради што некои села во лето остануваат и со денови со суви чешми. Недостаток на вода имаме, да речеме, во летните месеци, поготово во село Црвулево. Значи, тамо имаме да се зафата тај зафат, да се донесе со таа количина која е сега по природен пат по каптажа, да се донесе уште толку вода, може би повеќе. Исто имаме зафаќање во водниот систем, каде што треба исто, поготово во летниот период, да донесеме во село Радање. Другиот дел е во село Габер. Додека во Радање и Цревулево жедни се луѓето и добитокот, во Долни Балван и Крупиште вода фали за нивите, и тоа при изграден водоводен систем за техничка вода. Таму проблемот е поради ликвидација на водните заедници и отежнатото одржување на ова, на улична водоводна мрежа. Во Аргулица исто направивме увид на лице место, во постапка е добивање на одобрение за градење на тој тирилски зафат, така да се надеваме дека за неколку месеци ќе се среди техничката документација. Во Карбинци има околу 4500 жители за кои се потребни најмалку 35 литри во секунда вода за пиење, а Плачковица дистрибуира само околу 20. Дополнително, општината располага со 5300 хектари земјоделско земјиште, од кое се наводнуваат само околу 3000 хектари.